саботао сум часот наутро. Ова се снимки од автобуската станица во Тетово. Само денеска кон Германија тргна околу 50 автобуси, а ситуацијата е иста секоја недела. Од 30 до 50 автобуси тргнуваат само кон Германија, а да не ги броиме тие кон Швајцарија, Италија, Австрија и скандинавските земји. Солзи меѓу роднините и оние што се заминуваат, кои со семејството, а кои сам. Родителите кои ги испраќаат своите деца и обратно. Но зошто се заминуваат од Македонија? Тие ни солзи не сакаат да зборуваат пред камера. Иритирани се, а подобар живот гледаат само надвор од земјава. Нивната порака до водачите на државава е секогаш иста. Проклетство. Прашав мене колку мина граѓани од Тетово, кои велат дека немањето работе и нефункционирањето на системот се меѓу причините што младите си одат од државава. Цилет јан шпонгул, ргате това пр Германи, кјо ошт е димшме. Кјо ошт диќе ќе те триштон. Ун фен ќе то njerëz të cilët dave na udhëheqin këtu, të hapin syt dhe të merren me këtë çështje se kjo do të jetë në të ardhmen tragjike. Dua që sa më shpejt kjo çështje të merret më serioze dhe këta të hapin vend të punë dhe të gjithë këta të ri të vendosen në vendin aty ku kanë. Ju shkojmë para se sonë të them këtu dhe këtë çështje. Kush boja? Veri fortë. Kush boja? Të që vritarët tonë? Jo. Se së thoi hikni si një nasi këto qenë më lirë. E gjithë dëmë bërë. Po shteti nuk je punë. A duhet bëhet ma shumë që më shkoj? Po duhet bëhet sigurisht. Po të bëhet ma shumë. Po të kete punë, këtu të hapet punë. Trejt nuk e ki. Nuk shkoj. Неотварањето работни места, партизацијата и непотизмот во администрацијата се некои од критиките кои се нотираат и во разните извештаи од Европската Унија и Стејт Департментот. Само во последниве години од Македонија се смета дека се иселиле над 200.000 млади луѓе кои што работат во Германија и другите европски држави.